Меѓуопштинскиот центар за социјални работи Кочани потпиша договор со Општина Зрновци и детската градинка Бисерчиња, со кој ќе започне да функционира проектот Народна кујна за граѓаните од подрачјето на оваа општина. Станува збор за проект на Министерството за труд и социјална политика заедно со центрите за социјална работа, преку кои им се дава по еден оброк дневно на социјално најзагрозените граѓани од општините. Министерството за труд и социјална политика и ние како меѓуопштински центар за социјални работи во рамките на своите надлежности, а со цел излегување во пресрет на најранливите категории на граѓани и на социјално најзагрозените граѓани, презедовме низа на активности во рамки на своите нашите надлежности и овластувања, со цел извршивме сондажа на терен, одлучивме дека постои да потреба да излеземе во пресрет на овие категории на граѓани со цел во текот на еден во текот на целиот месец да добиваат по еден оброк во текот на денот. На овој начин дополнително се бориме против сиромаштијата и настојуваме да го ублажиме тешкиот живот и екзистенцијален проблем на овие лица. Оваа наша иницијатива наиден на пријатно изненадување и одобрување од страна на градоначалникот на Општина Зрновци и тие ќе бидат наша логистика на терен со цел ефикасно да ја завршиме оваа дејност. Значи, храната ќе се готви во градинката Бисерчиња, а ќе се дели во предпросториите на Општина Зрновци. Ја користам оваа прилика на ова иницијална соработка со Општина Зрновци да ја поздравам и се надевам дека во иднина ќе ја продолбочиме со уште некои наредни активности кои што ќе бидат во интерес на граѓаните на потрачето на оваа општина. Јас како директор постојано сум присутен на терен во контактите со граѓаните кои што се лицата кои што се корисници на оваа мерка на проектот Народна кујна, гледам задоволство и од друга страна за мене представува и професионална сатисфакција кога успеваме на најранливите и најзагрозени граѓани да им излеземе во пресрет преку овие наши проекти. Проектот Народна кујна е проект на Министерството за труд и социјална политика во соработка со центрите за социјална работа, кој успешно функционира и во Кочани и Чешиново-Облешево. Во Кочани дневно се дела 46 оброци, а во Чешиново-Облешево 10. Во Општина Зрновци за почеток ќе се делат по 6 оброци дневно, со тенденција на зголемување на бројката во зависност од потребите на најранливите категории граѓани.